Јас ти најдов едно многу убаво момче од богата куќа, како да приличи на нашата куќа, чорбаџиска, разбираш? Еве, до вечер ќе дојдат да те побараат. Ти дотерај се убаво, облечи се. Така, момчето е многу убаво и умно. Ти ќе се омажиш за момчето што го сретна на патот, зашто неговата среќа е и твоја среќа. Што е ти? Не ме слушаш што ти кажам, а? Не, татко. Не те слушам. Токму кога ми проговори, ми се јави еден глас. Ти не го слушна? За какви гласови ти ми зборуваш? Одговори ми тоа што те прашав. За мажачката. Па токму кога ме праша за мажачката, ми се јави гласот. Татко, јас не сакам да се мажам. Гласот што ми се јави, ми рече да не се мажам за тоа момче. А што ти рече тој глас? Да се мажиш за оној голтаро што го сретна долу, тоа ли ти го рече гласот, а? Ама тој е само сиромав, не е голтар. Еве, сега почна и да го браниш. Па, ако сум на късмет, така и ќе биде. Късмет? Абе, късметот сам си го правиш. Има да се омажиш за она момче ја што ти го одбрав. За богатото момче, спроти нашата куќа, да те личи. Ако така ми е речено... Абе, речено. Како и било речено. Ха! Среќа да сам си ја правиш. Омажи се за него, па ќе те видам. Што ќе облечеш, што ќе јадеш, каде ќе спиеш. Ама, татко, мене гласот ми кажа дека треба да се омажам за тоа момче. Ајде, тогаш излегувај надвор. Очите мои повеќе не сакаат да те видат. Ќе дојде ден кога ќе бараш од мене, ама јас нема да ти помогнам, така да знаеш. Кога не слушаш татко збор, ајде излегувај. Ама татко... Излегувај, нема татко. Ама... Штом не слушаш татко збор, излегувај, излегувај. Добар ден уште еднашка. Денеска изгледа ни е речено два пати да се видиме. Ама, зошто плачеш? Зошто си тажна? И што бараш овдека? Затоа што татко ми ми избрка од дома. Затоа што... Знам. Значи, ти го слушна истиот глас. И ти? Еми... Ако сакаш, тогаш да одиме кај мене дома, само знаеш дека сум сирома. Знам. Ама ако така ни било пишано... Тогаш, ајде. Ајде. Ова е тоа. Сиромашти. Ама, па се уште никој не знае дека си тука, па ако сакаш, може и да се вратиш за момчето каде што сакаше да те омажи татко ти. Види, јас еве, ова е што го гледаш. Не можам да ти ветам дека ќе имам повеќе. Добро, може и ќе даде Господ, ете, ќе работам, ќе се мачам, ама да ти ветам богатство, е тоа не можам. Слушни ме сега ти мене. Ке ги земеш овие обетки и ке поедаш кај златарот. Тие вредат најмалку 500 гроша. Ке земеш со парите јадење, а другите што ке останат ке ми ги донесеш дома и јас да ги чувам.
Харно, бива, твои обетки, твои пари. Ајде, оди сега и не заборави што ти кажав. Ајде, оди. Веднаш одам. Добар ден, бабо. Добар ден, дал ти Бог добро, синко. Господ здрави и среќа да ми ти дава. Арно се тоа, бабо, туку. Што си седнала тука, ќе настиниш. Сакаш да те земам да те однесам некаде пудолу, кај што треба да одиш? Да ти помогнам? А не. Сполајте, синко. Ама не сум за одење. Арно? Не сум за одење. Јас овде си седам и си продавам. Си продаваш? Аха. Е, што е тоа, мори бабо, што продаваш? Јас не гледам ништо покрај тебе. А има работи, синко, што не се гледат, а скапо може да се платат. Е, такви работи продавам јас. Чекај, ништо не те разбирам јас, мори бабо. Како тоа има работи што може да се платат скапо, аха, а не... Аха. И добро, што е тоа што го продаваш? Зборот. Зборот. Умот. Умот. Мислата. Нив ги продавам, а тие не можат да се видат. Ако сакаш, купи, синко. Е, ако купиш, може пишман да бидеш. Ама и ако не купиш, пак може пишман да бидеш. Ај, мајката. До сега многу работи сум купувал, ама вакво нешто уште не сум купил. Како сакаш? Слушај, бабо, јас сум сиромав човек. Се гледа. Ги имам само овие обетки. А-а-а. Сакаш ли вака да направиме? Јас тебе да ти ги дадам обетките, а ти мене да ми продадиш една мисла. Еве, чинат барем 500 гроша. Аха. Секој сам си се бендисува. Е, секој. Добро, секој, ама ќе ми кажеш ли нешто за овие пари? Веќе ти кажав. Секој сам си се бендисува. А, тоа ли? Секој сам си... Секој... Добро, бабо. Како ќе ја кажам на жената сега? Знаеш, бабо, јас секој сум пишман. Туку... Ајде да си одам кај жената да ја кажам што направи. Ај со здравје, бабо. Ај со здравје, синко, и за памети. Секој сам си се бендисува. За памети, бабо, за памети. Туку, слушај, и ти поседи си тука. Че поседам? Поседи си, може ќе помине ни некој друг како мене, аха, па ќе продадеш уште нешто. Има такви, синко. Има? Има. Ќе помине, што, некој, има... ќе помине. Ај со здравје. Со здравје. Така беше, вистината ти ја кажу. Знам дека е вистина. Оти гледам дека турбата што требаше да ја наполниш со јадење сега е празна. И сега, што ќе јадеме? Арно, вели татко ми, среќата ти е во умот. Ама верувај ми, вистината ти ја кажувам. Вистина и ги дадов обетките на бабата. Знам дека не ме лажеш. Се сеќаваш на парите што ги најде на патот? Сеќавам. Јас ги испуштив. За да видам дали ќе си молчиш и ќе си заминеш, или ќе дојдеш да ме прашаш јас да не сум ги испуштила. Кога ме праша, јас видов дека си чесен. И знаев дека можам да ти верувам. Значи, ти ми го направи тоа. Е, ама слушај. Јас парите се уште ги чувам. Ако сакаш, ќе одам, ќе ги земам и ќе купам нешто за јадење. Не треба да одиш. Јас ќе сготвам што има по дома. А ти ќе поидеш кај златарот. И ќе му го дадеш овој прстен и овој герден.
Парите што ќе ги добиеш од продажбата да ми ги донесеш дома, јас да ги чувам. Слушај, веднаш ќе одам, ќе ги продадам и дома се враќам. Каде си тргнал, синко? Бабо, слушај. Ако сакаш нешто да ти помогнам, кажи. Ако не, остави ме да си одам и не ме задевај. Да те видам. Е. Ау. Ти си она момчето од вчера, а? А. И каде си тргнал сега? А? Бабо. Е, дојди, застани, дојди да се договориме нешто, застани овде. Да дојдам да се кажам нешто, да. Абе да ми кажеш, ама се плашам пак пишман да не бидам. А. Едно пишманење доста ми, остави ме да си одам. Доста ти, а? И сакаш да ми кажеш дека не сакаш малку ум да ти продадам сега? Ај, мајка. А? А? Ако не сакаш, ќе дојди некој друг, оди си, оди си, оди си. Ај. Што? А? Бабо, слушай, ајде вети го овај прстен и да видам што ќе ми кажеш за него, ај. За прстен? Аха. Матна вода не гази. Матна вода, не гази. Толку. Матна вода. Ете, купи нешто, не знам дали ќе видиш пишман ако си го купил, или ако не си го купил, ќе видиш, синко. Тоа не се знае. Не се знае. Пишман сум, бабо. Пишман си, веќе си пишман. Пишман. Туку, ај да си одам немилет на лумот. Ај, со здрави. И запамети, матна вода не гази. Си платил, синко, запамети го. Бабо. А? Еве ти го и овај гердан, па нека ме избркати од дома. Ајде да чујам што ќе ми кажеш. Ми го даваш и герданот, а? Ајде, па и без него и од дома нека ме избркат. А... Биди трпелив. Чини трпение. Тоа ти е исто, синко. Биди трпелив, чини трпение. Ме разбра? Биди трпелив. Запамети го ова, синко, што ти го кажав. Си го платил скапо. Запамети го. Бабо, јас те разбрав. Биди трпелив, чини трпение. Така. Ама жена ми дали ќе ме разбере сега? Е, таа сега нека се чини трпение, ако може ова да се истрпи. Туку... Ај се здрав. Ај да си одам. И слушај, повеќе не ме чекај да поминам и да ме среќаваш. А на друго место ќе те пречекам? Не, немам ништо да ти дадам веќе. Тоа, е. Со среќа си, со убаво, со здравје. Ајде. Немој да ми се лутиш. Сум решил да ги вратам сите пари што ги изгубив. Еве. Уште утре, рано изутрина, ќе кинисам на печалба. Сите пари ќе ги вратам. Стави ми нешто ти во торбичето и... Немој да ми се лутиш. Како беше оно што ти го рекла бабата? Чини трпение? Е, сега јас тоа го правам. Чинам трпение. Ке те подготвам за напад, а ти да одиш порано да си легнеш. Оти утре треба порано да тргнеш. И бајаги, пати за те хвали. Ако продолжам вака, тешко дека ќе стасам таму кај шо сум кинисал. Убаво ми се гледа местенцево да седнам да се одморам малу. А може и да си прилегнам малу, па сетне да продолжам.
И шуво мекичко тука. О! Момче! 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 Ай, майката! Слушам глас, а никого не гледам. Сигурно ми се причинува от што сум изморен да легнам да си се одборам. Момче! Еве сум! Еве ме и мене! Сонувам ли јас или... Не можам да поверувам на очи. Кои сте вие? Ние сме сестри Самовили. И сакаме да те прашаме нешто. Која од нас двете е поубава? Јас или сестра ми? Но внимавај. Ако одговориш како што треба, богато ќе те наградиме. Ако сгрешиш, ќе те погубиме. Ама како е тоа како што треба? Јас навистина... Добро, хајде да ве погледнам. Ама... Аха, велам, да, ќе ви одговорам веднаш. Значи, секоја сама си се бендисала. Ме разбирате ли? Тоа значи дека секоја си е убава за себе си. Секоја од вас си има своја убавина и двете сте убави. До сега никој вака не ни одговорил. Сите покажуваа на една од нас. Ти си првиот што вака одговори и ние се сослужуваме со одговорот. И затоа нема да те погубиме, туку богато ќе те наградиме. Еве ти ја наградата. Ай, чудо, мајката. Што беше оваа работа? Да не сонувам? Не. Пред малку дојдов тука, реков, ајде да седнам да се... Ама па имаше Самовили, а сега ги нема. Не, јас сум сонувал, сигурно ме фати дремка, сон. Ама евеа торбата што ми ја оставија Самовилите. Вистина. Злат... Не, сонувам ли јас? Не, еве... Златници. Значи, вистина. Најарно јас да си го фатам патот за дома. Каква печалба? Сега сум си богат. Ај, парно, веднаш дома додам, оти може пак да сретнам некоја баба и овие златници да ѝ ги дадам. Мајката, пред малку ја поминав рекава, беше бистра и плитка,
А сега некако ми се гледа матна и надојдена. Ај, мајката, да ја поминам од тука или да одам преку мостот таму, ама па долу ќе ме стемни дома дури се врат. Добар ден, момче. А, добар ден. Шо се думаш толку? Ај, ја гледам ова реката, некако ми се гледа многу како надојдена да е и како да е матна. Не е толку надојдена, ама матна е. Па се мислам да поминам се преку мостот вака од озгора. Абе, немој ја мисли многу, бе. Абе, ти знаеш колку е далеко мостот, бе, море. А? Ми водата ја погледни, ја. Виж колку е мала, а и да е матна, и да е надојдена како шо е, па може да ја поминеш. Јас колку пати ја прегазено, еве овде, ја. Е. Да. Матна вода не гази. Матна. Матна вода не гази. Не! Јас ке си ја поминам, таму горе преку мостот. Оти во една прилика, една баба ми рече, матна вода не гази, вели. А јас капо и го платив тој избор. Многу голем ум ти дала, па уште си и платил. Како сакаш, оди ти кај мостот таму, пред ја преку мостот, јас ке си ја прегазам овде, каде секогаш ја прегазувам. Ајде, остани ми со здравје. Арно, ти како сакаш, а јас... Ти одам од по мостот, ке поминам од подалекиот пат. Јас ти кажам, бабата така рече. Ај со здравје. Луѓе, се давам! Луѓе, се давам! Бог да чува и да брани. Го зеде матната. Еј, значи, арно рече бабата. А искапо и го платив тој совет, ама па не е поскап од мојот живот. Да одам дома и да ѝ раскажам се што ми се случи на жената. Распио една јасна печалба деме, а не чекаше ни еден ден и со друг поч... сега ќе влезам натре и двајцата ќе ве отиди. Трпелив. Чини трпение. Така е, бабо. Чини си трпение. Сега ќе си чинам трпение, ама дури ги видам двајцата. Дури ги видам заедно. А кога ќе ги видам, тие нека си чина трпение. Тоа е, мајстор. Сакам уште утре да почнете да градите нова куќа во дворот. Ке ви платам со овој герден и со овој прстен. А потоа ке ви платам со парите што мажот ке ми ги праќа од печалба, од туѓина. Сакам кога ке се врати да види дека има зошто се мачал. Со ова веќа... Ими да. Ти не отиде? Мајсторе, ова што зборувавме, како да не било. Домаќине, ова е... Знам. Се чув и се видов. Мајсторе, колку ќе чини да направиш една куќа, ама убава и голема, ете, како на таткој. Па, баш како неговата. Баш како неговата. Па, 30 златника. Еве ти, мајсторе, и веднаш почни да ја градиш куќата. Ајде. Ама чекајте, овде има дури повеќе. Ако, тоа за да градиш поубаво и побргу да ја сработиш. Ајде. Па добро тоа беш, ќе одам сега да соберам мајстори и уште утре ќе почнам со градењето. Ајде. Ајде со здравје. Со здравје. Ајде со здравје. Ами од каде ти се толку пари? Не се плаши, жено, не се одлошу и не се краде. Седни да ти раскажам. И да знаеш, низ какви се чуда поминав денеска.
Прво, седнав, најдов една ледина, така викам, ај, ќе седнам овде, ќе одморам мало. Кога наеднаш, слушам, еден глас од едната страна. Ај, некој труп. Оди, види кој е, па сет неки ти разкажам. О, добар ден, татко. Добар ден, ќерко. Повели, влези. Добар ден. Добар ден. Знаев оти си сиромов, ама не мислев оти си волку сиромов. Па јас дојдов да ви помогнам. Не се лутам повеќе. Чедо си ми, сакам да живееш барем како што живееше досега. Ајде, татко, повели, седни. Ајде, ајде. Бујрум, седни, дедо. Ајде, повели. Седни, ајде, добро ни дојде. Прво. Епа, дедо, знаеш како викаат? Како викаат? Како викаат, е. Понудено, како подадено. Ама, фала ти, дедо, нас не ни треба. Си имаме. Јавиш. А? Ај, види, аби од каде волку пари? Жена, седни ти и се ќе ви раскажам поред како беше и што беше. Вака почна. Се почна со една баба. И нели сетне, јас си тргнав на печалба. Да. И одам, одам, стигнав до една ливада. Уба, зелена, така, и реков... Ајде, малку да си ке попасиш тука. Да, не, ке си одморам. Не. Да. Јаден бев, дедо, имав заден. Јаден. И викам, ке се одморам тука. И кој слушам најднаш, еден глас ми се слуша од вака. Ти се стори. Ми се стори. Да, мам, бре. Никој нема. Слушам од другава сам, уше еден глас. Два глас. Акни, два гласа, никој нема. Никој не. И кога најднаш од едната страна, една само глава,